Прекрасна е еднината, заради тоа што во секој случај, во било какво можно сценарио и било каква најстрашна состојба, владеачкото мнозинство е многу стабилно, бројот на пратеници е во секој момент 75 и повеќе, бидејќи во собранието има состојби на размислувања и не слепо следење на коалициите и сите оние состојби кои што се случуваат секојдневно. И овде би кажала дека е многу едноставна оваа ситуација. Сега се наоѓаме на една раскрсница, тоест не ние, господинот Таравари има право на избор. И тој избор е или ќе ги поддржува реформите и сѐ она што значи надеж за добра иднина на Македонија, или повторно да се врати назад во она скандалозно и коруптивно семејство кое, за жал, 7 години владееше на овие простори.